Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија категорично ја отфрла идејата за формирање паралелна институција, така наречена Академија на науките и уметностите. Институција која ќе има предзнак на етнизирање на науките и институција која ќе биде со еден етникум. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во целост и секогаш ќе поддржува институции во кои ќе има пристап за сите граѓани на државата. И оттаму Социјалдемократскиот сојуз со сите расположливи механизми ќе се спротивстави во општините кои најавуваат формирање на една ваква академија. Да не заборавиме дека оваа идеја не е нова, дека истата таа идеја е порано отфрлена од актуелните академици, со тоа што укажуваат на ставот дека постоечката академија е со отворени врати за сите реномирани академици кои имаат за цел да дадат придонос на државата. И уште да имаме во предвид дека општините не припаѓаат на еден етникум. Тие се општини на граѓаните. Граѓаните го полнат буџетот, а тој буџет треба да се искористи за проблемите или решавање на проблемите во општините, а не да се финансираат одредени така наречени институции кои што ќе направат раздор и нетрпеливост меѓу граѓаните. Од тие причини, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е цврсто решен да не го гласа буџетот во овие општини, како и во општината Чаир, за 2025 година. Ги повикуваме останатите политички партии, а особено владеачката партија, да застане на страната на ова наше барање. Доколку тоа не го направат, тогаш тие ќе бидат соучесници и поддржувачи на оваа идеја. Да не биде нивниот слоган „Горда Македонија“, да биде „Срам за Македонија“. Благодарам.